Утре ќе се одржи состанок за превенција во Штип. По катастрофалната трагедија во Кочани, сите чинители заеднички ќе дефинираат чекори во насока на решавање на проблемите во секојдневието. Како што посочи градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов, постои колективна одговорност за решавање на проблемите во општеството. За да заеднички се дефинираат чекорите во насока на решавање на проблемите со кои што се соочуваме во секојдневието, без разлика на надлежностите на институциите, сепак треба да биде една координирана активност која што мора да е засилена, затоа што проблемите кои што ги имаме во секојдневието, во конкретниот случај проблемот и трагедијата се случи во секторот угостителство, но верувајте, проблемите се присутни во сите сегменти на општественото живење. И сите ние, и како носители на јавни функции, но и граѓаните, вклучувајќи ги сите чинители во општеството, имаме одговорност да ги решаваме и да не со... Општините и институциите не можат самостојно да ги решат проблемите во општеството. Како што додаде Јорданов, мора да се направи национална стратегија за да се надминат сите недостатоци и аномалии кои се појавуваат, а истовремено потребно е да се работи на однесувањето на граѓаните. Само со конкретни чекори може да се надминат проблемите, дециде не тој. Евидентно е дека имаме проблеми и нефункционален систем и општество во сите сегменти. Ниту една општина, ниту една институција не може самостојно да одговори на предизвиците на дневна основа. Ниту една институција нема соодветен капацитет за да ги исконтролира во еден момент сите недостатоци и аномалии кои што секојдневно се појавуваат и кои што секојдневно се присутни во нашиот град. Затоа мора да се работи на јавното мнение, затоа што сите ние го сочинуваме ова општество и сите ние генерираме индивидуално проблеми кои што, верувајте, стотици инспекции да постојат, не можат да ги исконтролират девијантните однесувања и појави кои што се случуваат. Инаку на наредната редовна седница на Советот на општина Штип во петок ќе се донесе одлука за поддршка на семејствата и на повредените и на починатите од трагедијата во Кочани.